Почитувани граѓани на општина Свети Николе, почитувани земјоделци, имам обврска денеска да споделам една важна вест која ги засега сите земјоделци од регионот на општина Свети Николе и општина Лозово. Знаете, сведоци сте дека како последица на пролетните мразеви кои се случија на 21 и 22 април оваа година, најголем дел од повеќегодишните насади како што се лозјата и овоштарниците претрпеа значителни измрснувања, односно штети. По тој повод, владата на Република Македонија донесе одлука и го задолжи Министерството за земјоделие да спроведе една акција во која ќе се изврши увид на лице место на сите оштетени насади. За таа цел од денеска, 26.4.2017 година, па се до 10. мај 2017 година во подрачната единица на Министерството за земјоделие во Свети Николе ќе се прибираат податоци за сите настанати штети. Затоа апелирам до сите земјоделци во нашата општина да од денеска па се до 10 мај дојдат, ја посетат нашата подрачна единица за да уредно им ги пополниме документите со кои се потребни за да можат да ги пријават, односно да ја пријават, да го пријават оштетувањето на своите насади. За подобро информирање на сите земјоделци, денес организиравме да во секоја местна заедница се достави соодветно сообштение со листа на документи кои се потребни да ги достават кај на своја подрачната единица. За таа цел апелирам да граѓаните бидат ажурни во овој дел, бидејќи временскиот рок е краток, за да можеме и ние како комисии кои се формирани од страна на Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство, навремено и квалитетно ја извршиме ова наша должност како професионалци во овој дел и со таа цел да можат и да се носат конкретни одлуки во делот на надминување на овој проблем. Јас се надевам искрено дека во најдобро ред ќе помине целата оваа акција.